Почитувани гледачи, почитувана публико, добро вечер и добре дојдовте во четвртата емисија од нашиот парламент. Дебатна емисија без реприза, која еднаш се гледа, но постојано се коментира. Јас сум Валентин Николски, вечерва во улога на прв парламентарец. Публиката во студиото повторно е од Европскиот универзитет, и ако се вечерва малку индиспонирани, веројатно, како што кажа, заради синоќешната забава, верувам дека повторно вечерва ќе го предизвикамо и нивното внимание. Значи, вашите гласови, како и во минатата емисија, ќе можете да ги давате за тројца од нашите кандидати кои ќе дебатират, и тоа за кандидатот на позицијата на 141367, на B141362 и V141363, и тоа од фиксните телефони, како и од мобилните мрежи на Мобимак, без при тоа да бирате каков и да било префикс, туку директно за кандидатот кој што го освоил вашиот глас, вашите симпатии и вашата доверба. Воедно, вашите мислења по однос на темите во денешната емисија, како и излагањата на учесниците во дебатата, ќе можете да ги коментирате преку SMS порак, исто така со директно вртење на телефонот на кандидатот кој што ги освоил вашите гласови, со што воедно и гласате за истиот кандидат. И пред да ги најавиме учесниците, еден од нив требаше да биде и пратеникот Андреј Жерновски, но во последен момент тој откажа. Значи, со тоа и самиот се дисквалификува, но верувајте дека вечерашните учесници и тоа како ќе дадат успешна дебата. Значи, дојдовме и до најинтересниот момент. Наградата од 20.000 денари за собственикот на мобилниот телефон кој што гласаше во минатата емисија. Тоа е телефонот, собственикот на телефонот 071-547-387. На здраве! И повторно на првата позиција, позицијата А, имаме парламентарец, но овој пат поранешен. Се работи за актуелниот директор на библиотеката Браќа Миладиновци, член на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен консул на Република Македонија во Њујорк, Соединетите Американски држави. Дами и господа, господин Филип Петровски. Добро вечер, добро. Добре дојде. Одиме со вториот кандидат. На позицијата 2, безпосебна најава, господин Бубокаров. Да, Бубо, добре дојде. Добар почеток за дебата. И одиме со нашиот трет гост. И уште еден учесник, интересен учесник во дебатата, дами и господа, актерката Калина Наумовска, која ќе ја брани позицијата на женскиот пол во оваа емисија. Добро вечер, Калина. Мене требаше безпосебна најава. Безпосебна најава. Побери. Добро, откако сте сите на место, да не губиме време, верувам дека веќе сте расположени да дебатираме. Мислам дека сите сте запознати со кампањата Македонија на CNN за овој проект кој што се работи за рекламирање на Македонија на глобалниот телевизиски сервис. Најпрвим да слушнеме каде е нашата дилема. CNN ке не промовира пред милиарда гледачи, ни помалку ни повеќе, туку 253 пати за 3-4 месеци. И сето тоа ке чинело 300.000 евра. Сето ова ке овозможи развој на туризмот и привлекување на странски инвестиции. Згора на се ке не прикаже како земја на архитектура, култура и природни убавини. Колку ова прекрасно звучи. Ние навистина сме земја со убава архитектура, древна култура, полна природни убавини. Ама како сето тоа изгледа кај нас? Или колку ние се грижиме за она што имаме да го покажеме?
Што ќе види странецот кога ќе дојде кај нас привлечен од бомбастичната кампања на CNN, подпомогната од материјалите на МТВ и Советот за радиодифузија? Запустени археолошки објекти, културни објекти во распаѓање, езера што ги снемува, планини што се рушат заради исечените шуми, села во изумирање, ѓубре на улиците, сиромаштија во домовите. Затоа ние прашуваме, дали оваа кампања на CNN за нас е реклама или антиреклама? Можевме ли сличен пример да направиме кога ни беше најпотребна ваква кампања, да речеме во 2001? Знаеме ли што точно ние сакаме да направиме и постигнеме? Токму така. Поверете, поверете, слободно. Господине Петровски, реклама или антиреклама, за што станува збор? Во секој случај, Македонија на CNN е реклама. Сум ги гледал рекламите за Хрватска и за Црна Гора и мислам дека е доста значено да Македонија се види на CNN. Меѓутоа, две работи ми пречат во врска со ова прашање. Пред се ми пречи конфликтот меѓу председателот и премиерот, што и на оваа реклама на CNN најдоа за сходно да се расправат кој на кој начин треба да постапи, што Македонија станува и со рекламата на CNN заложник помеѓу овие две политички фигури. И втора работа, мислам дека во време на предизборија, бидејќи сме многу близко до парламентарните избори, ова ми заличува на рецептна фабрика, значи знаете за која фабрика мислам, ангажираните новинари кои што седнуваат, ги гледаат и ги анализираат резултатите, односно како тоа, каков рейтинг има владата и што треба да направи пред изборите. Мислам дека е задоцнето, можеше многу порано да се реагира, а секако дека некој може да се најде да сними негативен пристап, односно да најде и ѓубришта и работи кои што не би требале да се видат, но во секој случај Македонија на CNN е добро и мислам дека треба да одиме со таа кампања. За пояснување, фабрика за рециклирање, така беше? Фабрика новинарска која што работи за владата после 19 часа. Добро, благодарам, господине Петровски. Господине Каров или Бубо, вие сте член на управниот одбор на Стопанската комора на Македонија, кој е иницијатор токму на овој проект. Само да прашам, дали е задолжително стадувањето? Не, како уште еден парламентарец кој што не сме да биде пониско од нашите актуелни парламентарци, може да ти однесе. Че може да пробаме вакава. Благодарам. Ајде прво со аплаусом. Ајде. Ово не ми го мерите во времето. Не. Време сега. Бидејќи ме најавивте како член на управниот одбор на Стопанска комора, должен сум и да појаснам некои работи. Премногу Филип каже една работа, меѓутоа ќе морам да го поправам, бидејќи овој проект се спрема многу одамна и овој проект е многу одамна најавен и од самата влада. Меѓутоа, рака на срце, мораме да признаеме дека ние малку задоцнивме со подготовките, расправајќи се околу тоа, расправајќи се околу истата работа за која што се расправат и председателот и премиерот. Дали треба да се оди со брза кампања, значи кампања која што сега веднаш треба да се пушти? Овие муабети се течат уште пред 5-6 месеци. Значи, јас не би рекол дека се во функција на некој предизборија, без разлика од тоа од кого се наметнат или не. Колку што јас знам, се работи за средства кои што се обезбедени од некои европски фондови и кои што треба да се искористат. И мислам дека во секој случај дека е добро да се направи. А морам да напоменам дека во исто време ние работиме на долгорочна стратегија за презентирање на Македонија и тоа не само на CNN. Дејќи CNN е само еден медиум кој што е интересен за Македонија. Работиме на проект, значи Сдруженијето Промарк Медија во Стопанската комара, работи на долгорочен проект за презентација на Македонија и тоа онаму каде што е потребно. Значи тоа ќе почне од истражување и тука и во странство ќе се направи долгорочна стратегија која ќе трае со години. Благодарам. Калина, погледате слободно. Што ќе покажеме, реклама или антиреклама, убавините или ѓубрето во земја? Јас ми да зарем? Да, може. Да. Може. Значи, јас нито сум представник на некаква комора, нито сум представник на некаква партиска, нели, определба. Јас сум си Калина Нулавска, јас сум си еден прекрасен актер, така си се доживувам. И јас мислам дека... Молам. Јас мислам дека убавините на Македонија дефинитивно треба да се покажат. Треба да се покажат на CNN, треба да се покажат и понатаму од CNN. Значи, треба да знае народот што ние секако убавина поседувам. Е, сега од друга страна, кога
се шетам на Скопските улици, Битолските, Штипските и споредувам со Загребските. Значи, прошетав малку повеќе со нели, пробавирање на нашата култура. Сватив дека таму нема кучиња скитници, значи Загреб, еве, Загреб ќе го спомнам, бидејќи ни е најблизок. Загреб нема кучиња скитници, нема циганчиња кој што, значи, роми, се извинувам, нема кој што просат на улица и нема, да, и јас едноставно тоа го гледам секој дневно по улиците на Скопје и воопшто во цела Македонија. Ако владата, било кој, реши тоа да го тргне, CNN, фала многу. Толку. Добро. Веднаш пред... Пред вториот круг, да ве, би сакал да ве запрашаме, туристите еднаш ќе дојдат, ќе си заминат, дали повторно ќе се вратат и што ќе им кажат на своите пријатели? Ова е веднаш и вториот круг на реплика. Повели, Филип. Благодарам за информациите што ги даде господин Каров, меѓутоа да му давам ја неколку дополнителни информации во врска со ова прашање. Пред да дојдам во емисија, разговарав со еден европски дипломат, кој што токму тоа ме праша каде се парите за реклама на CNN. И јас му реков, она што го прочитавме е дека се некои фондови, а од друга страна се зборува дека владата ќе го финансира проектот, меѓутоа тој рече изричито дека Европа не ни дава пари за да ги даваме на американска телевизија, што не значи дека сум нити проевропски, нити антиамерички и обратно проамерички, антиевропски. Мислам дека во ова време кога зовриваат страстите пред изборите мора да бидеме малку повнимателни, особено затоа што претставувајќи премиерот си најдоа начин како понатаму да се продолжат борбата во нивната политичка партија. Бубо, повели. Тоа се нивни, тоа се нивни проблеми како ќе се водат политичката борба, а твојот избор европскиот дипломат или било многу низ окранки или не е информиран доволно според мене, бидејќи ако парите Европа што ги дава и светот секогаш ги дава наменски. Значи ако тие пари се наменски дадени за промоција, треба да се потрошат наменски за промоција. Тоа е моје мислење. А Калина што спомна што ќе покажеме, нема кучиња скитници, што ќе покажеме зависи од нас. Да, ние ќе покажеме она што сакаме да го покажеме. Македонија има доволно убавини да ги покаже, а инаку и другите држави, јас сега се вратив од пат, бев во три странски држави, има и таму кучиња скитници, има и таму галеби што летат и што се сомнителни што имаат птичи грип, кај нас нема. Дали се мали па не пролетуваат, ама... Повели Камин. Можеме да кажеме, дојдете во изнесената земја на Балканот што нема пичи грип. Добро. Повели. Одлична, одлична реклама, како се да кажам нешто против ова. Немам што да кажам. Шо е така? Инаку, стварно... Калина, само те молам до микрофон. Да. Он си седи и јас така од него попримам. Само да не се дебелам како него. Тутпу не дебелам. Сакав да кажам дека за кучињата. Јас имам, ја многу ги сакам кучињата, животните во принцип многу ги сакам, кога ќе видам некој без око, некој без ноѓа, некој без некој мача таму ставено во контејнер и петарда му пукнала. Значи тој таа свест, значи за таа свест јас правам муабет на нашиот народ. И за тоа што ѓубрето кое што го гледам, не сакам да го гледам. Доста броиш. Готово да видиме, значи кучињава се сцената мана. Добро, барем ги дефинирам на кој има реплика слободно. По безредно. Жал да ги гледам. Имате уште по 15 секунди секој повел. 15 секунди. Па добро, не се само кучињата проблеми, има и други проблеми, меѓутоа е 15 секунди само толку ќе кажам. И јас се согласувам дека не се само кучињата проблеми, и луѓето се проблема што гледно кај нас. А што се однесува само една работа да кажам. Ние како граѓани на Македонија не смееме вака да се однесуваме за било каква кампања што се работи за Македонија. Само ќе ви кажам еден пример. Можеше ли по таа логика требаше да дебатираме дали требаше Шакири да даде гол од корна против Англија или не? Дали тоа ќе е позитивно или негативно за Македонија? Добро. Алина, што нешто да добиеш или? Одиме на тоа. Имам, ама мислам дека немам. Добро, благодарам. Почитувани гледачи, инаку знаете дека за нашите кандидати, за кандидатот А, господин Филип Петровски, можете да гласате на 141367, за Бубо Каров 141362 и за господин Ценумовски 141363. Да го дадете својот глас, а во меѓувреме, додека ги пресметаме вашите гласови, да видиме што сметаат нашите граѓани.
скоро Македонија ќе биде на CNN телевизијата. Знам. И што мислите за тоа? Дали е тоа добра реклама за нас? Па, ја мислам дека добра реклама, пошто иде добра пара и добра реклама. Запад така и се работи. Добра пара и добра. 300.000 евра, така колку што знам. Па зависи, мислам, како ќе се изведе. Ако се изведе сето тоа добро, може да биде реклама, ама... Сепак, не сме уште стигнати до тој степен да се рекламираме на CNN и да парираме на една Хрватска или на една Грција, пошто имаме многу нечистотија. Па не е лошо тоа да има тоа, не е лошо тоа, ја мислам дека е донекаде добро. Нека има и тоа. Било каде да се промовираме, дали ќе биде реклама или чисто шпица, секој што ќе биде добро запакувано и убаво пакетче набраено, ние имаме доволно луѓе и добри луѓе овде кај нас да се грижат за тие работи. Сигурно нема прво да го покажеме ѓубриштето или се тоа останото што ние го викаме нечистотија. Прим биделе со природните убавини, со све што е убаво, а после тоа ние сами за себе ќе си комуницираме, а нивно е само да гледаат и да ги изборат убавините. И да ги погледнеме веднаш резултатите од првата наша тема. Пред да преминеме на втората, значи 32% за господин Петровски, 37% за господин Каров и 31% за госпожица Наумовска. Имате време? Апсолутно. Да ги надополните разликата. Одиме веднаш на втората тема. Очитувани гледачи, веројатно секој од вас во својот живот купил фалсификуван производ. Значи, нормално, цената е главниот мотив, но сликите на фалсификуваните брендови како се уништуваат постојано се емитуваат во медиумите. Значи, и се би било во ред, доколку нема и друг начин за нивно искористување, за што се работи. Велат дека сме на пола пат до нешто. Се сумневаме. Ние сме само пола пат од она што навистина мораме да го поседуваме пред се како народ, како држава. Велат европски и светски принципи. Применуваме принципи што единствено само на неколкумина им одговараат и исклучиво за нивни ситни или поточно крупни интереси. Глумиме Европа кога ни е најнепотребна. Се појавиле фалс патики. Ке мора да ги заплениме и веднаш пред сите медиуми да ги запалиме. Така наложува законот. Кој закон? Сиромаштијата е најголем виновник за се. Таа ги спречува нашите граѓани да ги задоволат своите елементарни потреби. Патиките се честопати луксус. Овој пат говориме за патики. Утре може би истото ќе се случи на капутчиња за деца. Играчки. Ние прашуваме. Дали уништената количина патики можеше да ги усреки, например, сгрижените деца без родители? Или босите деца кои просат по нашите крстосници? Дали дури и фалсификуваната роба може да усреки некого? Дали треба да се уништува или едноставно да им се поклони на оние што немаат? Бубо, си купил ли ти фалсификувана стока? Сум купил и тоа сум купил наши касети од Кванташки пазар, бидејќи ние ги немавме издајно, требаше да пратиме Австралија, немавме од каде и купивме на Кванташки и ги пратиме. Што да правиме со оваро? Што да правиме со оваро? Тоа што ние купуваме е пак наш проблем. А со тоа дали треба од тие да се беречеме фалсификувани патики да се подарат или не, мислам дека тука стрикно треба да се почитува законот кој што за жал не се почитува или пак немаме доволно законски одредби кои што ќе го регулираат сето тоа. Мислам дека тука држава треба да биде многу построга. Значи, ако се најдат фалсификувани патики, се согласно патиките да се изгорат фалсификаторите, сите оние кои учествувале у тоа, да се казнат, да се одат у затвор парично, како зависи од тоа колка прекршок направили. Не смееме тука да бидеме да имаме различен пристап и социјалата со тоа да не ја мешаме. За социјалата си има сегменти у државата кои што треба да размислуваат како да ја решаваат. А што се однесе до тоа, ако направиме така, селективен пристап, ако имаме денес, ќе подариме патики, утре ќе подариме, не знам, кебиња, ќе се случи утре некој да фалсификува 3 милиона евра, па да им ги подариме на луѓето, да им ги поделиме и нека си плачат со нив. Така? Така. Добро, благодарам. Па јас не мислам така, не се согласувам со тебе заради тоа што сметам дека веќе ако постојат брендови, они треба да бидат заштитени, да, до некој степен, ама сиромаштијата го прави тоа затоа што ефтина работна сила, значи од типот кавали, не знам, лупам се, они одат по ефтина работна сила и таму ги работат нивните брендови. Значи,
самите фирми кои што се брендирани го прават тоа истото кое што сега ние тука полемизираме, дискутираме, дебатираме. Они самите си се кршат како затоа што сакаат помалку да платат? Тоа не е фалсификат. Извини. Молим? Доврши се. Каже по не, сакам не, да тоа не е фалсификат ако они прават тоа ако имаат фабрика во Кина и они тоа го продаваат поскапо. Е сега. Постои шутка кај нас. Постои шутка кај што можеш да најдеш енерџи со истото знакче, со истото се, на кое што пишува Made in Turkey, а можеш да најдеш и енерџи кое што е вистинското енерџи, се извинувам вака што рекламирам, ама да пишува исто Made in Turkey и да го платиш 4000 кај што треба, да го платиш 250 во шутка. Така да, некои работи мене не ми се јасни. Што ги разликуваш овие... некои се оригинални? Секако дека овие фирми за кои што ти зборам си знаат што е за нив правилно, кај нас не се знае. Кај нас нема идеја за тоа како да се реши... Добро, благодарам. Калина Павли. Филип. Има вторку, вторку. Ја мислам дека... Напуштам. Нема. Ја мислам дека прашањето е малку извадено од контекст. Повторно, бидејќи сопствувам политичка позиција, ќе кажам дека имаме проблем што пред избори сега палиме патики. Значи, како се влезени тие патики, никој не одговара. Значи, не ни даваат одговор. Како се влезени патики, зошто сега се запленети 1 милион цединја, дали како реакција на тоа што контролорите од Европска Унија отишле па си купиле фалсификувани DVD-а. Значи, проблемот се изместува. Од како е направен проблем, дали ќе се изгорат или ќе се подарат, е секундарен проблем, би рекол. Примарен проблем е како влегуваат фалсификувани патики, кој ги произведува, кој го допушта тоа за време на цел мандат на оваа гарнитура и зошто сега пред избори се прави реакција. Значи, мислам дека треба да ги разграничиме тие работи. Ако конкретно одговарам на прашањето дали треба да се изгорат и дали или, треба, да, се или, да, се, или да се подарат, има едно соломонско решение. Секако дека не треба да се меша социјалата со овие проблеми кои што ги има државата, меѓутоа може брендот да се извади, да се дебрендира, да се направат голи и да се подарат. Мислам дека ова што се прави со палење е само еден циркус кој што треба да донесе определени поени. Еве, ние почитуваме закони, ние божем правиме нешто. Ако сакате сега тука ќе отидеме, ќе најдеме повторно секаде во Скопје на 10 пунктови фалсификувана роба и ова е само една. Ја само уште еднаш ќе го повторам мојот став дека не само во овој сегмент, воопшто во државата, доколку се почитуваат законите и доколку сме ригорозни, нема да имаме овакви ситуации. Се додека имаме ситуација да откако ќе го фатиме шверцера, да речеме, и ако тој повине само со тоа што ќе бидат запалени патиките или ќе бидат фрлени, не знам каде, во некоја депонија, не правиме ништо. Се додека тој дебело не се одлежи за тоа, за тој прекршок што го направил, ние немаме правна држава. Без разлика за кое време се работи. Дали е тоа пред 10 години, дали е сега. Мене ме загрижува тоа што ние 15 години веќе правиме муабет. Помина неколку влади се сменија, ние за истите работи се уште правиме муабет. Калин. Добро. И ева правиме муабет. Да. Да, правиме муабет на тимеве 15 години, ама чаре не ногам. Па слично е моето и твоето мислење. Изгледа, да. Чаре нема. Вече гледаш во мене ако мислиш ја да чаре, нема. Чаре не можам ја. Не, чаре нема. Не можам да ги изгледам. Каде е чарето? Каде е лекот? Што да се направи? Затоа што пак мала дигресија од муабетот. Затоа што мене може да ме фати полицаец затоа што немам кајш, ама не може да го фати тој што прави сам глуп пример можеби, не знам. Али ако не ти е брендиран кајшот? Али ако не ми е брендиран кајшот, он ми вика, кај ти е брендот на кајшот? Его немам. Излагај надвор, не знам толку и толку казни. Ајде да видам, реплика? Оли, ајде. Па не би рекол дека е реплика, само малку да ја довршам мислата. Проблемот не е дали ќе ги гориме, ќе ги газиме со возила, тешка механизација. Проблемот е како влегле тие патки во Македонија. Или ако се произвеле у Арачиново или не знам каде, да излезе некој авторитет да каже таму се произведени. И тој што го направи ова, одговара согласно овој закон толку. Такво нешто сега за сега не сме слушнале. А слушаме помпезно,
повторно ќе го поврзам ова и сакам да го поврзам намерно со фабрика. Значи некој веројатно дава од некоја си фабрика начин како треба овие работи да се менаџираат пред изборите и мислам дека ова е ефтина пропаганда пред изборите. Да видиме, друга реплика имаме. Добро. Инаку, почитувани гледачи, повторно, вашиот глас ќе одлучи кој од тројцата кандидати ќе биде дисквалификуван, се разбира, после трите теми, а ние додека ги пребројуваме вашите гласови да видиме што мисли народ. Што мислите за фалсификуваните брендови, фалсификуваните она марки? Па видите се, тоа е нормална работа, Турција живе од тоа. Така. Турција, Египет живе од тоа. Израел живе од тоа. Така да, значи, мислите дека тоа се нормални работи. Кад да речеме Nike, Adidas, пример. Nike, да, меѓутоа тоа се многу ефтини. Ја сир ми носи, например, патик кој вреда 300 евра, го купи за 20 евра. Мислам дека би било повално да се уништат. Веќе ако одиме со марки, ако одиме со квалитети, со етикети, нека биде тоа најекстра што може да биде. Прва работа што мислам дека треба да се случи е кривично да одговара оној кој внесол таква роба и што ја пласира таа роба, значи казни за собствениците. Тоа беа ставовите на нашите учесници во дебатата, а да видиме кое е вашето мислење, кое е освојувач на вашите гласови од нив тројца. 30% господин Филип Петровски, 35% господин Бубо Каров, 35% Калина Наумовска. Повторно горе долу се наша направо. Добро? Значи, веднаш одиме и за најавената следна тема. Во младоста чест... Јас сакам да протестирам. Ја мислам дека во телефоните на вестер не е могуќе ја да водам. Не водиш. Не решил си со мене. Не могу да имам шанса да загубиш. Имено во младоста често чеснеев да ги видам и Deep Purple, и Simple Minds, и Джеймс Браун. За дел од желбата ми се оствари, но тие дојдоа остарени и заборавени. За другиот дел јас остарев, односно станав поискусен. И еве каде е мојата дилема. Да видим. James Brown, Ray Charles, Deep Purple, Simple Minds, како и куп други бендови од бившите Ју простори кои не посетија пред да се распаднат. Еуфорија, најави за спектакл, идеализирање. И покрај фактот што Deep Purple звучат како сенилни пензионери кои ги мрзи да свират жестоко, како што порано го правеле тоа, некои ќе речат, добро е, барем ги видовме. Меѓутоа, каде беа овие звучни имиња во екот на својата популярност и слава? Дали воопшто знаеа каде се наоѓа Скопје, Македонија? Зошто нивната последна станица беше Белград или Загреб или Софија пред да не го завртат грбот? Зошто никој не ги донесе во моментов најзвучните светски имиња? Некои ќе речат, скапи се. Е да, скапи се затоа што се славни, а на врвот од своите кариери. Ние прашуваме, дали е Скопје Елдорадо за звездите на залез или дел од светските метрополи? Точно така. Калина, каде беа тогаш, додека беа славни и дали треба да е? Прво да разграничиме што е Елдорадо. И што значи Елдорадо за звездите во залез. Дали тука се обогатуваат кратко? Тоа не ми е јасно. Точно така. Пошто Елдорадо е за работка, така? Инаку јас сум за не за сите овие. Јас сакам да видам звезди кои што се на излез на нивната кариера, а не на залез. И доста ми е више од секоја чест, ама доста ми е од нив. Благодарам. Господин Петровски. Па добро е што во Скопје дојдоа Deep Purple, меѓутоа треба се каже дека дојдоа 30 години после Белград во Скопје, што јасно индицира колку им е во интерес да доаѓаат во Скопје. Ми се чини дека навистина градот се отвара, почна некои имиња да доаѓаат, што е добро, влегуваме на некаква културна карта на светот, но исто така влегуваме и на последната станица на Балкан, со концертите на Цеца, со концертите на звездите од Србија и од Бугарија, кои што пласираат исклучително голем неквалитет, кој што и тоа како многу се следи во Македонија. Исто така, ми се чини дека смена некоја карта на овие технаџиски
звезди кои што нешто значат во светот, меѓутоа никој не спомнува колку од учесниците користат дрога на тие концерти. Така што мислам дека треба да реагирате слободно. Повторно треба да се повторно треба да се преразгледа ова прашање и да се даде одговор дали навистина ние сме во некакво движење напред. Во секој случај мислам дека е добро што ќе дојдат Simple Minds, но ќе беше подобро да дојдат пред 20 години во Скопје. И ако треба да се одлучам меѓу Simple Minds и Цеца, секако сум за Simple Minds. Благодарам. Благодарам. Е, сега ова е малку моја бранша. Јас сум музичар и знам, например, дека Македонија пазар на кој што тешко се живе од музика и тешко се останува. Мене ми е многу јасно зашто Deep Purple пред 30 години или Simple Minds не можеле да дојдат. Биле на врв на кариера и ако сега настапуваат, условно да речем, за 50.000 евра, тогаш настапуваат за 5 милиона евра. Така да, ние никогаш не сме биле во можност да го платиме нивниот концерт. Сега сме во можност. Или да направиме на друга споредба. Роберт Пршенички во врвот на кариерата играше во Реал, кај не сеќа во кој клуб. Реал. Да. Сега слушам дека Роберт Пршенички игра во некој третолигашки клуб. Се уште игра. За одредена сума на пари се уште игра. Значи, според тоа колкави ни се можностите и според тоа какви услови имаме, ние може да ни се случи Ролинг Стоунс да посакаат на 29 декември да одржат добротворен концерт во сала во Скопје и да нема кај да дојдат. Значи, не се согласувам со тоа како е поставена тезата за гостувањето на музичарите. Апсолутно се согласувам со Филип со за гостувањето на Шундот. Јас не ги делам на српски, хрватски, светски и домашни странски, него се што е Шунд, мислам дека не треба да најде место и тоа ме загрижува што толку многу се слуша тоа. Тоа е втората работа што многу треба да не загрижува. Не дали тие доаѓаат или не доаѓаат, него тие може да не доаѓаат, али. Кали на 2:1 се, еве шанса за реплика, ајде. Мислам дека не, горит. Мислам дека на микрофонот. Мислам дека гутнат на прашањето. Прашањето не беше дали доаѓа Цеца или Меца или која и да, или Карлеуша. Не ги ни споменав. Не ги ни спомена никој во анкетата предходно. Значи, прашањето беше конкретно. Дали треба да доаѓаат Simple Minds, Deep Purple и како, кој се не, во залезот на својата кариера. Тоа беше прашањето. Зашто ја мешаме Цеца? Зашто мешаме Шунд? Шунд од него на крај на памет не ми е како не знам како да го нарачам. Немам збор. Добро, не правиме мовет за ни. Фајде, еве заправиме мовет за Цеца. Добро, ајде Филип. Не, ајде не правиме. Да не правиме мовет за. Филип 45 секунди. Зошто ја мешаме Цеца? Па знаеш колку луѓе имаше на концертот на Цеца во Скопје? Знам, имено, знам дека имаше. Ама имаше и на Deep Purple. Бубо вика дека имало за 50.000, дека толку можеме да платиме. Колку се плати на Цеца за да дојде во Скопје? И колку луѓе паднаа у несвест таму на тој концерт? И никој ништо не направи. Значи, во секој случај, окей, јас ги ценам твоите поедовни позиции. Апсолутно јас твоите. Не реплицирам, него едноставно сакам да кажам дека ако веќе сме во ситуација да бираме, иако јас ги гледав во Нью Джерси гледав Deep Purple веќе не постојат. Имат млад гитарист кој што нема никаква врска со оригиналниот Deep Purple, но во секој случај подобро нека дојдат и некои стари кршови отколку да гледаме ова што ни се нуди по секоја цена, што стимулира на разврат и на идиотизам. Слушам колку и платихме на Цеца. На претходна Цеца не е платена, Цеца си ги заработи тие пари. Никој не ги тераше луѓе. Со картата. Да, никој не ги тераше луѓе да платат карти да одат на концерт на Цеца. Добро. Но проблем е кај нас има, ние има друг проблем. Ние, нашите не знаем да си ги ценим. Ема да ви кажам сега најпрост пример, малку, може би ќе звучи нарцисоидно. Ние бевме први во Македонија што го наполнисме стадионот со 15.000 гледачи. Никој го нема спомна по тоа. Реплика. Имаме реплика. Кратка. Не. Добро, еве, позициите се видоа, почитувани гледачи, сега е редот на вас да вие одлучите за кој од кандидатите ќе го дадете својот глас и воедно да добиете шанса да освоите уште 20.000 денари. Но најпрво гласот на народот секако. Дали се тоа звезди во изумирање или ние да се сметаме за една светска метропола? Ако тоа они што ги донеса сам, мислам,
продиджи бе. Треба малце повеќе метал да носат. Да, рок ќе така нешто повеќе треба малце. Deep Purple ти е таква група? Да, ама треба уште многу. Не, ако се стари, ама не, важно е класика се. Многу се добри. Прави добра журка? Да. Шема. Тие концерти што се одржуваат е добро за нашата држава. Е па добро кога што почна да ги носат Simple Minds пред 2 години на таксират Stranglers, тие не треба баш толку стари бендови Deep Purple ги донесува, ама ајде. Па, мислам доваѓа стварно доста познати имиња, али не е тоа. И да видиме кои од нашите кандидати ќе се пресели во публиката, а кои двајца ќе продолжат да дебатираат на скриената тема. Режија, ве молам резултатите. 34% Филип Петровски, 34% Бубокаров, Калина... А добро одеш, Знаете 32%. Знаете што, мораме што кажам. Да, многу е досадно, само мажи ви победуваат. Една жена нема победана. Ова е на Тоа е идната тема што кажа Калина. Може ли ние да продолжиме со кавалери, да? Е, ми го земам горе. Ја нели до тебе ќе се сеќам. Ај, зете до мене. Повели, Калина. Да, може говорити да за. Повели, Калина, сега ќе ми. Многу ми е. Да. Може да кажам нешто, Валентин? Бидејќи вака, они се од слична определба, уметничка. Јас може да напуштам, они двајца да продолжат. Еве, како кога ја не стопам. Не, да... Наминам, ова беше мала шега од моја страна, инако многу ми беше кеф да седам до буба. Мислам да ги видиме така рекламите, што се одлучиме кој ќе напушти, а кој ќе седи на кој столче. Режија, ве молам реклами. Сега треба да ја разјасниме ова. Калина Наумовска одлучи да не создава љубомора кај нашите двајца дебитанти кои што продолжија да учествуваат во и да ги бараат вашите гласови, како и гласовите овој пат од публиката која со 20%, значи студентите од Европскиот универзитет, со 20% ќе учествуваат во создавањето на вечерашниот победник. Одиме ние на нашата скриена тема. Никаде во светот шопската салата не е како во Македонија. Јаболкото како во ресен, грозјето како во тиквешијата. Значи, скриената тема за вечерва се однесува на околу половина милион македонци кои што живеат од земјоделието. Еве, да ја видиме најпрви нашата дилема. Со години слушаме. Македонија е плодна земја. Каде и да посееш семе, никнува плод. Со години слушаме. Земјоделието е нашиот спас. Земјоделците се надеж за оваа држава. Една земјоделска партија, друга земјоделска партија, трета земјоделска партија. Партиите на власт не се земјоделски партии, ама од уста не ги извадја земјоделците и нивната прекрасна иднина сместена во партијски програм. И што се случува? Со години ги слушаме молбите и гневот на земјоделците упатени кон државата. Со години гледаме пропаднати лица, изморени тела, безуспешни штрајкови за парче леп. И што друго гледаме? Род што скапува, род што се фрла, род што државата или не го откупува, или тоа го прави за мизерни цени. Кој тоа денес сака или може да биде земјоделец, кога со цела година работа не може да си го прехрани семејството? Затоа ние прашуваме, дали земјоделецот кај нас е надеж за оваа држава или занает кој изумира? Точно така, дали земјоделецот е професија во одумирање или пак е надеж за државата? Првечер ќе дебатира на оваа тема господин Петровски, полета. Секако дека мојот став е дека земјоделците се надеж за оваа држава, меѓутоа не во ваква констелација на односи каква што имаме денеска. Сите сме сведоци што се случува со земјоделците, колку касни откупот, ако го има, колку касни плаќањето и на каков просечки стап се сведени. Јас ќе ги повикам студентите да се сетат кои се главните проблеми околу кои што дебатира Европска Унија. Земјоделската политика е можеби најзначајно прашање за кое што Франција секој пат ги крши копјата со сите останати членки и никој пат не попушта кога се во прашање правата на земјоделците. Мислам дека владата
една наредна влада, бидејќи блиско се изборите, може да изгради солиден концепт и многу бргу да го заживее земјоделието, и не бара многу. Ние не можеме да бидеме конкуренција на Тајван или на Америка во производство на микрочипови, меѓутоа она што го наведовте како производ кој што е типично наш, мислам дека можеме многу добро да се снајдеме во Европа и да ги користиме погодностите, бидејќи сега сме и земја кандидат и веќе ни се отвараат патиштата во таа насока. Така што мислам дека треба да се даде надеж на земјоделците, мислам дека треба да дадеме и еден оптимизам во оваа емисија дека работите може да одат на подобро. Меѓутоа само после изборите. Добро. Во твој непартиски аспект, земјоделците ќе продолжат да одумираат или има надеж за нив? Јас потекнувам од земјоделски крај, многу ми се јасни работиве. Знам каде е утката во проблемот со земјоделието. Тоа не е проблем од денес или од пред 2 или од 3 години, него е проблем од на непланско работење со години наназад. И тука во никој случај не можеме ние да ги обвиниме земјоделците, ако државата не водела грижа. Зборам од сега уште за време на бивша Југославија. Бидејќи мене ми е јасно, знам како порано грозјето и виното се продаваше во комплекс со тутунот. Кога сака, кога требаше да се купи македонскиот тутун, па ги оценувавме и другите, за да не биде само наливното вино продавано, мора да земете толку и толку количина вино, ако сакате да добиете и тутун. Значи, сакам да кажам дека земјоделецот кај нас е занает во изумирање не по негова вина. А земјоделецот кај нас има многу објективна шанса да биде да го направи земјоделството водечка гранка. Нашиот народ е трудолюбив, а работлив. Значи имаме луѓе кои што сакат да работат. Меѓутоа на тие луѓе им треба здрава политика која што ќе ги насочи што треба да работат. Не може да садиме грозје кое што, да речеме, не е конкурентно на пазарот. Не може да садиме патлиџани, ако знаеме дека таа година во Европа ќе има премногу патлиџани. И на крајот на кришчата не смееме да имаме три земјоделски партии на 2 милиона народ. Добро. Филип, според Бубај, ве слушаме дека земјоделието ќе умира, според тебе дека со новите избори новата влада дека ќе продолжи. Ја не верувам дека ќе умира и тој не кажа така. Тој имаше, мислам дека ќе заживее со. Не ми мерете време сега на мене. Добро. Да не одзиваме време. Не, сакам да кажам дека он има малку различен поглед, меѓутоа нашите погледи не се разликуваат еден спрема друг. Во секој случај, ако се констатира дека е во криза, се сложуваме, меѓутоа јас сакам да кажам дека може да се подобри работата, не треба многу. Не треба неколку производствени циклуси или нивоа на технологија за да ние дојдеме и да бидеме конкурентни. Она што го имаме од земјата, а ова е света земја, треба да го искористиме. И мислам дека треба да се свртиме према земјоделците и после се ако сме одговорни во на работа што ја работиме, треба да даваме надеж. Така што мислам дека сме на иста линија и не е ова реплика, туку само да се довршам мислата. Добро, благодарам. Тоа Петровски, вие сте покрај се и политичар, еве нормално е да се дава надеж од политички аспект да се ветува нешто, но Бубо, имаш ли да Па убаво кажа Филип, убаво го кажа ова, меѓутоа деновиве сме сведоци како некои се трудат па да ги злоупотребат земјоделци. Сега да не именувам која телевизија, да не именувам кои се собственици на телевизии преку емисии што ги емитуваат на телевизијата, фактички се прават политичка кампања за својата партија. Тоа е толку очигледно дека се работи за класична злоупотреба на земјоделци. И земјоделците сами не треба да наседнуваат на тоа. Имаме реплики? Немам што да кажам, но земјоделците се свесна категорија на луѓе, видоа се што се случува и во последниве 4 години, и во последниве 15 години, и можат да определат кој ги застапува нивните интереси, така што немам што повеќе од ова да дополнам. Благодарам. Така, а вие, почитувани гледачи, исто така ќе можете преку вашите фиксни телефони или преку мобилните мрежи на Мобимак повторно ја дадете гласот за еден од 20 кандидати, овој пат за господин Филип Петровски на позицијата А на 141367 или за господин Бубо Каров на 14362. А вие, почитувана публико, исто така ќе можете да учествувате во создавањето на вечерашниот победник, па да го слушнете на вашиот глас за господинот Филип Петровски на А позиција или господин Бубо Каров на позиција Б. Добро, ајде, додека ги преброиме гласовите, јас мислам дека можеме да го слушаме и гласот на народот, за да бидеме посигурни. Дали
посветат дека земјоделец е професија во изумирање или пак е тоа надеж за државата? Па ја мислам дека е надеж за државата и тоа е да се обрати по големо внимание. Сега постепено, ако државата има волја за тоа, може да оди во прогрес, напред да оди. Па земјоделието е, јас како што гледам, без земјоделие држава ниједна не може. Мора земјоделието да биде напредено. Ali zavisi kako će biti napredeno i treba i državata tuga dočestvo da pomaga nešto na zemljevcite. Kaj nas izumira, ali ne baš toliko, ali skoro izumira. Še žala stalno zemljevcite deka nema pomoć, deka poplavima je vikao što se dešava, deka nema pomoć od državata, deka otkupite teško i idat, što proizvesto se slabo i ovdje, slabo nema kada ga plasirat. Мислам дека резултатот од публиката е веќе јасен и според нашите камери, но пред да го објавиме вечерашниот победник, само да ве подсетиме дека тој ќе учествува во полуфиналето, за кое досега се пласира господинот Кирил Поп Христов, нашиот глумец, потоа Пецел Суперхикс, како и Драган Павлович Латас во минатата емисија. Вечер веќе го добиеме четвртиот полуфиналист, се до бројката 9, кога ќе и го имаме полуфиналето, односно три полуфинални емисии, потоа на крајот уште една финална емисија. И мислам дека е сега моментот да видиме она што дали се констатира истата ситуација според бројот на вашите гласови, како што е според публиката која недвосмислено гласаше за позицијата Б, односно за господинот Бубокаров, и да ги видиме сега гласовите на нашите гледачи. 49 за господин Филип Петровски, 51 за Бубокаров. Погледникот е јасен. Најпрво е твој коментар, како се одвиваше дебатот? Па, ја мислам дека емисијата е одлична. Треба вакви емисии, зашто гледачите треба да чујат живи мислења, идеи, кратко и јасно, и да се дебатира на многу прашања. Добар ли овој тренинг за идните парламентарни избори за дебатот? Мене ми е голема чест што бев со господин Карал во емисија и ми е голема чест што загубив од него. И мислам дека е добар победник. Ви честитам. Благодарам. Ова премногу политички ми звучи. Благодарам на сите што гласаат за мене. Сакам да го кажам, слушам да го потврдам, може што го кажа Филип. Много е добро, не е важно воопшто кој победи, как што гледам и резултатите многу тесен. Много е добро што ваков тип на емисија сте се сетили да правите и да реализирате. Мислам дека барем уште половина сат треба да трае ова. Моје мислење. Добро. Ви благодарам уште еднаш за сите што учествувавте. Вие, почитувани гледачи, останете со нас и идната недела, кога ќе имаме нови интересни гости, нови теми за некои што ќе дебатираат. И останува уште, да ви кажам, нека се гледаме во недела. Пријатно!